Лидерот на грчката опозиција се појави на средба со грчката председателка Катерина Сакеларопулу, но го одби мандантот на формирање влада, два дена по одржувањето на парламентарните избори во Грција. Лидерот на Сириза Алексис Ципрас рече дека ја исполнил институционалната должност да дојде на состанокот, но нема да го прими мандатот, бидејќи не произлегува можност за формирање влада.